razmisla oko ovaj problem koji što ja uverujem deka denja noće me mači, se sramam po nekoj pa što sam makedonec, се тргам од луѓето затоа што не знам што да им кажам. И после ова, ако ги прифатам некои тези, мислам, дефинитивно не ми останува ништо. 92 година. Референдум за или Рида. Или не се сеќавате, може. Да се подсетиме која партија го направи. ДПА или ПДП. Мислам дека пратениците знаат. За оние што не знаат ПДП, затоа што ДПА тогаш уште не беше ни оформен. Па некои заедно, добивам сугестија од позади од албанските пратеници, дека заедно ја правиле или Рида. Тоа е потврда на тоа што денес го правите, дека нема искреност. И благодарам вака што ми сугерирате. Сега кога ќе ги образложувам и другите постулати понатака, ве молам исто така сугерирајте ми, јас сум сконцентриран, ќе ве слушам и ќе ги прифаќам вашите сугестии. Затоа што ова не е дискусија која што е напишана, имам во глава, ви кажав мене ме мачи. И ми е многу жал што не ги мачи сите македонски пратеници. Иако ја денеска не сум подготвен адхок да обвинам луѓе за предавство, како што тоа некој го стори во предходни дискусии. Зависно од тоа, како ќе гласал некој, ќе бил предавник или заштитник на македонскиот народ. Тоа нема никој, барем на мене, никој нема тоа право да ми го представи како такво и јас да го прифатам и после тоа да мислам дека тоа е некаква догма. 92 референдум за Илирида. Ја мислам дека тогаш пратениците, односно тие што гласа за Илирида, јасно кажа дека сакаат да излезат на левата страна од реката Вардар, тој дел од Македонија да оди во голема Албанија, заедно со Косово, заедно со делови на Црна Гора и заедно со делови на Грција. Ги имате тие карти, често излегуваат во вестници. Ако немате, читате во македонските, затоа што ги преобјавуваат. За мене јасен доказ дека постои потреба да се распрчи оваа држава во 92 година. Заврши како што заврши процесот. 94 година, Тетовски универзитет, прогласување. Господин Бранко Црвенковски рече дека денеска нема намера да ги заострува работите и дека нема намера да ги преиспитува причините, туку дека ќе погледне визионерски во иднината и дека ќе донесе некои заклучоци кои што ќе бидат за мир. Што директно посочува на тоа дека ако некој ги покаже причините, ако некој ја погледне алката на господја Шекеринска или господица, ве молам да бидете сконцентрирани да не ме прекинувате. Ако можете да не ме прекинувате. Имате право да реплицирате, имам право да ви вратам три пати. Мислам дека никој од нас нема право ланецот на случувања со тоа што ќе каже дека ќе го заобиколи да се направи визионер. Со тоа што нема да каже дека 94 година е прогласен Тетовски универзитет. 94 во декември. И вие не знаете кога сте го прогласиле. Молам, немојте да упаѓате. Јас одговарам само после провокација. Молам, немојте да упаѓате. Има збор господин Филип Петровски и слушайте го. После можете да правите реплики, да му одговорите, да добиете зборите. 94 година Тетовски универзитет, 150.000 државјанства. Можеме ли ние да исконструираме пирамида без основа? Кој од вас знае да исконструира пирамида во воздух? Ја ќе ви кажам, тие 150.000 државјанства што ги добија 94 година, денеска пукаат врз македонци, денеска прават етничко чистење во Тетово, денеска убиват македонски војници и македонски полицајци. Тоа е верифицирано. И денеска да се каже дека ако ние ги заобиколиме причините, ако кажеме дека еве ние во име на единство, лажно единство, и тоа не мислам на албанците или шиптарите, како сакате нарекувате се, во име на единство на македонскиот блок, некој немало да напаѓа,
а ќе давало визија за Македонија како треба да изгледа, а оној што ќе гласал против бил предавник, тоа е во најмала рака лицемерие. Изборувам и ви кажувам лични ставови. Не зборувам во име на партија или колективитет, иако јас сум член на ВМРО ДПМНЕ и пратеник на ВМРО ДПМНЕ. Меѓутоа, мене ме влечат и ме стопират и ме прашуваат луѓе по улица кои што не се само членови на ВМРО ДПМНЕ. Разговараат со мене луѓе кои што се етнички исчистени од територии под шара. Разговараат луѓе кои што се на линија на фронтот, Јегуновце, Жилче и Ратаја, кои што се на линија на фронтот со уште 7 македонски села, кои што се единствени македонски села до Скопје, кои што се секој ден по снајперски оган, без разлика на сите можни примирија, споразуми, договори, како сакате наречете ги.